Најголемиот ветропарк на потегот Штип Карбинци Радовиш ќе почне со градење во почетокот на новата 2026-та, потенцираше денеска премиерот Христијан Мицкоски во својата изјава. Како што рече тој, до крајот на оваа година ќе биде завршено издавањето на одобренијата за градење на оваа инвестиција вредна околу половина милиарда долари, за да од следната година почне со реализацијата. Според него истата ќе додаде вредност во производното портфолио. Веќе на утрешната седница на владата ќе се најдат урбанистичките планови за изведба на, би рекол, најголемиот досега ветропарк, кој што е приватна иницијатива, а кој што веќе ќе биде пред реализација. Тоа е ветропаркот кој што се наоѓа во потегот на општините Штип, Карбинци и Радовиш, инвестиција вредна околу половина милиарда долари. И очекувам дека само формалноста, издавањето на одобренијата за градење до крајот на оваа година ќе биде завршена. И оваа инвестиција ќе започне со градба во првиот месец, или еве да бидам помалку оптимиста, да бидам поголем реалиста, во првиот квартал од следната година. Тоа исто така ќе додаде вредност во нашето производно портфолио кога станува збор за производство на електрична енергија од обновливи извори. Истовремено се водат преговори со повеќе инвеститори, потенцираше Мицкоски, со цел, како што кажа, да има поголем извоз и во регионот и пошироко. Истовремено и со други инвеститори се водат преговори и разговори за забрзување, за отстранување на административните пречки, да ние како влада го превземеме административниот ризик, за да можат тие инвестиции да станат реалност и нашето производно портфолио од обновливи извори на енергија, на електрична енергија, да биде што побогато и што поголемо и да имаме, како што кажав, поголем извоз не само во регионот, туку и пошироко. Така што мислам дека овие приватни иницијативи се исто така дел од фокусот и оптиката на работа на оваа влада. Инаку целта според премиерот Мицкоски е да се додаде вредност во производното портфолио кога станува збор за производство на електрична енергија од обновливи извори.